Завршницата на Петровденскиот турнир во мал фудбал донесе рекордна публика околу игралиштето во гимназијата Љупчо Сантов, која уживаше во извонредно интересни натпревари за освојување на првите три места. Во големото финале фаворитот Автовелт со доминантна и сигурна игра стигна до заслужена победа од 3 спрема 1 против солидниот противник Џинџер, освојувајќи го на тој начин победничкиот пехар и наградата од 60.000 денари. Поразените се задоволија со наградата од 30.000 денари. Во дуелот за трето место екипата на Пролет со 4 спрема 1 ги совлада Еволушн и стигна до утешната награда од 15.000 денари. Па, јас турнирот оценувам како добар, значи, организаторите беа на големо ниво, значи, сѐ се одвиваше според планот, имаше доста добри екипи, игравме со доста постара екипа, битно беше да учествуваме, да се забавуваме и го освоивме трето место и пак сме задоволни. Па, тешко дека можеше финале, пошто претежно беаме постари играчи. Има тука доста помлади деца, помлади генерации кои што може доста повеќе да дават за разлика од нас. Значи, битно ни беше да учествуваме во турнирот, во овој турнир, значи, кој се одржува секоја година и мислам дека сме задоволни од организаторите на овој турнир. Во делот на поединечните награди, за најдобар голман е прогласен Јоже Јованов од Еволушн, за најдобар фудбалер Иван Стојчев и за најдобар стрелец Тоше Манов, кои добија вредносни ваучери. Наградите им ги врачија претставници на локалната самоуправа на чело со градоначалникот Љупчо Папазов, спортски работници и функционери од политичкиот живот во општината.